Граѓаните на Штип со загриженост ги следат најновите економски случувања по одлуката на владата да го одмрзне ограничувањето на маржата за повеќе од 1000 производи во маркетите. Со оваа мерка трговците ќе бидат во можност да ја зголемат цената на производите, а потрошувачите се соочуваат со нови потешкотии во секојдневното снабдување. Па скапо, они накачија ги цените и после замрзнаа маржите, дека тоа. Па скапо е, ама тоа е тоа, што да правиме? Цените се мож поскапи, а исто, мож и поскапи да се, а намалени не. Не знам, за мене се исто, како понапред што сум пазарувала, исто е и сега. Се земаме се. Исто. Скапо, ефтино, така ќе биде, чим ги нема, ќе биде скапо. Иако владата инсистира на тоа да се прават редовни проверки за да се спречи неправилното формирање на цените, граѓаните велат дека досега инспектор не забележале. Абе, отидат на пулати ташите, ја гледам тука, те овие, на пазар. Од тезга на тезга, те овие тука што пуштат. Јас сум ги гледала. Абе, ајде, гледај си работа. И по конфекциите исто така прават. Пожали се некој работник, отидат, напунати ташните кошули, ово, оно. Каква инспекција? Нема ништо. Нема инспекција, нема ништо. Не. Не. Нема ни инспекција, нема ништо. Не знам, не виде. На телевизија виде дека има, а тука не сум видел. Нема никој. А на телевизија гледам, има на грбо пишува. Инаку Министерството за економија и натаму тврди дека ќе се преземат сите неопходни мерки за да се заштитат правата на потрошувачите, а инспекциите ќе бидат интензивирани во наредниот период.